Општина Струмица и годинава се вклучи во еколошката акција „Македонија без отпад“. Учениците денес го собираа отпадот во дворовите на средните и основните училишта, додека вработени од јавното претпријатие „Комуналец“ го собираа сметот на улицата „Климент Охридски“, односно на патот кон Градско Балдовци. Уште од раните утрински часови во училиштата се вршеше чистење на училишните дворови и се разговараше за значењето на животната средина, како и на кој начин истата треба да се заштити. Како што веќе реков, во акцијата се вклучи јавното претпријатие за комунални дејности „Комуналец“. Еве сега се наоѓаме на крстосницата на улица „Климент Охридски“ со патот кон населено место Градско Балдовци. Тука се собира расфрланиот отпад и се транспортира на општинската депонија „Шапкар“ кај село Добрашинци. Ова е денешниот придонес на општина Струмица во националната акција „Македонија без отпад“ 2015 година. Оваа национална еко-акција има за цел и подигнување на свеста кај граѓаните за заштитата на животната средина. Затоа остануваат апелите да внимаваат каде го фрлат отпадот, за да се избегне создавањето на диви депонии на несоодветни места. Но морам да нагласам дека општина Струмица не само денеска, туку во континуитет сите 365 дена во годината се грижи за средината во која живеат и работат нејзините граѓани. Но тоа секако не е доволно. Затоа денеска упатуваме апел до граѓаните за нивно помасовно и посериозно вклучување во заштитата на животната средина, да ја подигнеме еколошката свест и да дадеме заеднички влог во средината која ни опкружува за нашето здравје и за здравјето на нашите поколенија. Акцијата „Македонија без отпад“ се организира веќе четврта година по ред од страна на Министерството за животна средина и просторно планирање и Асоцијацијата за чиста животна средина „Ајде Македонија“.